Во текот на оваа недела Општина Кочани ќе организира акција за пошумување на неколку локации околу градот и соседните населени места. Акцијата ќе се одвива етапно, а ќе се спроведува во соработка со Јавното претпријатие Национални шуми. Според известувањето од локалната самоуправа, стручните служби од Национални шуми ќе определат неколку локации за пошумување според кои ќе бидат дефинирани бројот и видот на садниците што ќе се засадуваат. Во акцијата за пошумување ќе биде вклучена општинската администрација, вработени од комуналното претпријатие Водовод, ученици и наставници од училиштата и други јавни институции. Од општината информираат дека акцијата е придонес кон мерките што ги презема локалната самоуправа во борбата против загадувањето на воздухот. Дополнително, со засадувањето нови садници ќе се обнови и дел од оштетената и изгорена шума што настрада од пожарите во текот на летото. Како што е познато, само во текот на август и септември во два пожара изгореа околу 200 хектари зимзелена шума и дабови и букови дрвја на теренот околу селото Бели Лешки, како и во близина на Пантелеј. И во двата случаја причина за избувнување на пожарите беше човечкиот фактор.